Оно што е битно е да сватиме дека сексуалните работници имаат право и тие одлучуваат како и од кого ќе бидат застапувани, како ќе се вклучени во процесите кои што се битни за нив и кои битки ќе ги водат, одлучуваат каде ќе учествуваат, а каде не, и имаат право на глас, мора да имаат право на глас под еднакво како и сите останати чинители во процесите на национално ниво. Почна една глобална програма за проширување на употребата на СВИТ, од која што дел е и Македонија, дел е и регионалната мрежа СВАН, која што е споменав. Програмата е финансирана од Robert Carr Fund или Network, како донатор. Почна да се имплементира како пилот проект во 2015, меѓутоа официално 2016 и ќе трае до 2022. Вклучени се сите пет региони во кои што има регионални мрежи на сексуални работници, предводена од глобалната мрежа на сексуалните работници. Во регионот на СВАН или Централна Источна Европа и Централна Азија, за сега има вклучено 8 организации, водени од сексуални работници во 8 различни држави. Може да ги видите во Македонија, во Србија, Грузија, Украина, Русија, Казахстан, Киргистан и од 2020 и во Ерменија. Целта на програмата главно е да ги изгради капацитетите на сексуалните работници со цел да ја користат алатката и да се овозможи широко употреба на истата. Оно што е главно да се постигне е да се овозможат финансирани и проширани програми и зајакнати капацитети за застапување на промена на законските регулативи, односно да почнеме да размислуваме кон промена на попозитивни законски, односно носење на позитивни законски решенија во однос на сексуалните работници.